baixado os gols. Verou ter em mente. Некој пат еден збор може да му го отвори срце на човек. Некој пат една книга може да му го отвори срце на човек. Некој пат еден дес може да му го отвори срце на човек. И за се ова што го имам, имам докази, аргументи од секој дневни од живот, и од читано, и од слушано, и од видено. Слушав вчера, спомнав, само кратко ќе го спомнам. Вистинска поучна приказна на човек од Босна, во околината на Сребреница, Сулјо Ходжич, пијаница кај нема крај, не се раздвојувало шише во джеб и паса ловци. Никој не му се догнижбал до него. Меѓутоа еден ден имам од Ифет Ефендија ОДЖА, му дава една брошура. Една книжи, прочитај го. Ти се чуди, че мато на пијаница му дава книга. Тоа е истата, истиот менталитет кај нас и кај босанци, кај сите. Пијаница му дава. Па на пијаница има некој че потреба. Оно што во джамија, нема потреба му кажа едно. Тој е хамдар дур. Штом дошло во джамија, инша Аллах ќе го засасти. Оно што во кафе, во диско, во кафиш, во пиење, во коцкање, тој има потреба за денес. Да не должам го, видиш ли го се примери, вика, валлај има таа брошура од Дервиш Пахич, тој е стар босански алим, стар босански оджа. И таму пие, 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 има еден момент му текнува. Каме чекајте да може да дојде. Кофри таму, четврта категорија во Джехеннем, која ќе биде четврта категорија во Джехеннем, ќе бидат оние алкохоличари кои пиене. Нивните стомаци ќе бидат отворени. Нивните срева доле на земја, на флот. Пијаницата ќе круши околу нив, како што круши магарето околу стожар, околу ковец. И Сулјо, кога Аллах сака да го упати, Сулјо Ходжич вели, ја не ќе бити магарец. Ја не сакам да бидам магарец. Тоа што му прочитал еден хадис, чита пак, застани. Чита пак, застани. Сака да бидам магарец на судниот ден. Речи, кажаме дека секој човек има вера во себе. Само некому верата му е завиена со пари, со материализам, со дуња, со проблеми. Потребно некој да ја очисти. И во Аллах и Сулјо се враќа, дома се тушира и почви во вера. Кажува Ифет Ефендија, вели во Аллах и зима снег едно метро во село горе таму во Сребреница. Сулјо стави и чисти пат. Ја не ќе спијам, ќе полирам преку пенџер, не можемо од Јорган да станем, Ефендија. А Сулјо го чисти патот, джема доди на Сабав. И мене ме будеше на Сабав. Не само тоа, овој Сулјо Ходжич ќе падне шехи 2993 година се Сребреница. А позна пијаница. Значи, гледате што го упати овој човек. Една прошура. Една прошура што прочитал, ама му го отвори срце. Еден човек е наш, кај нас, човек во Аллахи денес каже млад. Слушал хутби дрсови, меѓутоа неговото срце како себе. Оже мора да кажат. Вика еден во кафана ме застане до дете. И ми рече, како бе ти толку ава ти дал богатство, а не упаѓа ќе сеќе на. Имаш сито бајни, кола, куќа, пари, ќе работи во странство, а не му си благодарен на Аллах. Од утрото човекот почне да планја Сабав. Намаз и валлај на млади години од денаш блак. Лоќат кајо дрсо ми е мало, не готвен срце. Во кафана што брегу човек, два збора, а во губати му. То не чудно. Кажо ше Мухамед Хасан, еден голем мојва во Египет, кажува, вика бен еден дес предавање во едно село и враќајќи се, изгледа еден младич, фирмаш. Рече шејх, те молам да го кафе кај ме нам. И влегу кај него фасвалија. Рече, ја рече, до пред неколку години бев голем багабон. Зинаше, глутничен. Ова ми е биро, а во другата соба спијам со жени. Правам глут. Сите харами ги правам. И рече, една вечер имав тројца работници. Му реков, не дејот неве ти пари, донес ми женска. Му донесам, не ми се свиќава. Друга! И рече, додека чекам да ми донесе друга, да не речем сега роспија. И кога се дали да пуштам телевизија. И го пуштам телевизија. Кога го пушти телевизор, го видел на оџа Мухамед Хасан,
To je obrečen obično Muhammed Hasan, obično u arapskom obreka i nosio na šamija. Na arapski svika gutre. I baš drz i drz, hutura to zina. Opasnost od budog. Opasnost od zina. I vika, koja bila, pošto vika da se igra majta. Arab. To je arab samo, zašto je obrečen u arapskom, tradicionalno obreka, si šamija. I vika, ko slušao kao što zbog. I kad ne slušao kao što zborbaš, što znači gud, što je opasnost tamo? Kao ovaj, mi padna dan iz odraha. I kako te sluša mi, mi se najaži cijela koža, kako da zboriš direktno za mene. I mi ka, vallaj, u toj moment vika se stopi, kako sneg se topi na sunce. Vedno što ti dobro kupatno, se istuširam, se napreš tujbe. I utre dem da odmah odložim budu na meka sa ženami na umra. Koja biše pričina mi kada se upati? Normalno, Allah upatova. I neka nakeh ti me nakpen. Ti ne možeš da upatiš koga sakaš. I ne Allah je ti me ješa. Allah upatova. Ama toj des, što bil skinan, što bil pušten na televiziju, ovaj čovjek se upati i potom sve što imaš od kapitala bogatstvo, posle da utroši na ovog pata. Zato nemoj da zanemariš. Mi jesme ummet koji svako od nas je dolžen da povikuva. Če povikuvaš ono što go znaješ, i če povikuvaš ono što nema dilema, nema spor među ulema.